Незаконски поставени директори ги водат средните училишта во Штип, а учениците се жртви на партиските калкулации на Јорданов и ВМРО-ДПМНЕ, рекоа денес на пресконференција од СДСМ. Имено во Средното текстилно училиште и во ЕМУЦ мандатите на вршители на должност директор си продолжиле дупло повеќе од пропишаниот период од 6 месеци. Скандалот е најголем во Средното медицинско училиште, каде што не само што противзаконски е назначена истата личност за в.д. директор во два наврати, туку и таа личност го нема соодветното образование за да директорува кога било и каде било. Дали пулените од ДПМНЕ, во недостаток на соодветен кадар, назначиле за в.д. директор лице со недоволен број на стекнати ЕКТС кредити, односно немање ни најмал степен на образование што треба да го има лице кое сака да биде директор на средно училиште? Лажни и манипулативни се пресконференциите на СДСМ, возвратија од Општина Штип. СДСМ продолжува со лажни пресконференции и невистини да ја манипулира јавноста. Впрочем, и не очекуваме ништо друго од партијата која ја уништи Македонија и Штип, партијата која е симбол за беззаконие и криминал. Токму лицето кое ги изнесе овие невистини на пресконференција е несоодветно назначено за директор на институција под централна власт. Стои во одговорот.